играме пролетен дел каде се бориме за опстанок или во плей-аут од Суперлига. Жалосно е што ова година ќе испаднат 5 екипи најверојатно. Ние имаме 2 до 3 појачања нови добиено за ова година. Мислиме дека уште еден ќе ни дојде и се надевам дека ќе избориме опстанок. Добро работиме, добро се спремаме, иако не бевме никаде на подготовки. Сепак овдека во нашата сала Карпош подготовките се одвива 2 пати на ден. Одигравме 4 пријателски утакмици, 2 добивме, 2 изгубивме. Значи задоволни сме од припремниот дел. Од недела почина првенството и ќе видиме што ќе се деси. Како што гледате, се припремаме за првиот надпревар од машката Суперлига, значи од плей-аутот, со неколку засилувања, квалитетни засилувања од странство. Ја комплетиравме екипата дополнително. Па очекуваме пред се да избориме опстанок, нормално со поддршка од нашите навивачи, нашиот осми играч. И исто така да ги повикам во што поголем број да дојдат во недела во 17 часот во спортската сала на средното економско училиште и да не поддржат, со тоа да оствариме победа и да продолжиме по зацртаните цели. Како сте задоволни од пречекот на соиграчите во клубот? Супер ме пречека. Добри се тренинзите, да, веќе се уигравме, акциите ми се веќе познати. Одбраната е таа. Во плей-аут фазата не очекуваат 14 надпревари. Значи 7 дома, 7 на страна. Со секој На колку мора да победите за да обезбедите опстанок? Па за да го обезбедиме опстанокот, јас мислам по мое сигурно дека сите надпревари во Куманово треба да ги добиеме, плюс 2 до 3 надпревари на страна за да го обезбедиме сигурно опстанокот.